От утре 28 ноември започва Божикният пост, който оставяме от чест на празникът Рождество Христово, международът познат като Божик. Овой пост трае 40 дни и трае се до самият празник Божик. Според типикот, овой пост се пости на следния начин. Понеделник, среда и петък не се употребува масло. Вторник и четвъртък е дозволено употреба на масло и вино, додека во събота, недела и на празници е дозволено употреба и на риба. Постот како начин на живот е востановище од почетокот, односно од создавањето на светот, кога Бог им забравил на нашите прародители да јадат од дрвото на познавањето на доброто и злото. Постот како таков, како начин на живот, останува, се продолжува преку патриарсите, преку пророците, дори самиот Христос постел пред да излезе на проповед и преку апостолите па се до денес. Кога зборуваме за пост, ние овде во овие краища, односно нашите верници, кои не се доволно патри, подразбираат само на телесен пост, кој што се состои од воздржување од некои видови на храна, но тоа не е точно, бидејќи таквото воздржување е доаѓа кој еден вид диета, односно за постот да биде потполнен, потребен и поважен духовниот пост, кој што се состои од засилена молитва, размислување повеќе за Бога, нашиот однос со нашите близни, нашиот однос со Бога, значи потребно пред се покаяние, исповед и редовно причистување. Свештенството при храмот Свети Ѓорги апелира сите оние кои се подготвуваат да пристапат на светата тајна причес, предходно да дојдат, да ги исповедаат своите гревови и подобиени од благослов од својот духовник, да пристапат на светата тајна, за да им биде за спасение, а не за осуда. Имено, поради постоењето на некои различни категории на луѓе, како што се стари, изнемоштени, лица со хендикеп или мајки, односно родилки, постот не мора да се држи строго по наведеното правило, туку со благослов на духовниот отец може да биде разрешен токму поради тие некои пречки што ги има.